Знаеме дека постојано кога треба да патуваме негде и самите туристички агенции ни нудат патничко осигурување, понекогаш сме во дилема дали треба или не треба да го купиме, бидејќи тоа е нели дополнителни средства. Меѓутоа, наша препорака е секој што патува да има патничко осигурување, бидејќи сепак излегува надвор од собствената држава, а патничкото осигурување му овозможува да има здравствено осигурување доколку има потреба. Еве, може да се осигурате и од изгубен багаж во овој случај, значи да добиете надоместна штета. И треба да внимавате секако, доколку имате патничко осигурување и сте имале потреба од негово користење, да се јавите во рокот 48 часа на тој телефонски број што ви е назначен, за да може по тоа повраќањето да ви бидат од осигурителната компанија рефундирани средствата кои што практично сте ги потрошиле.